Вчера попладне пожари во Нова Битола се работи за локацијата зад новиот пазар, односно помеѓу техничкото училиште и хотелот Битола. Секојдневни се апелите на надлежните за непалење на отворен простор и стрништа, но очигледно дека не стигнуваат до сите. Дефинитивно сите пожари кои што се уват во овој период, значи до период додека не почне жешкиот период во годината, сите се намерно запали. Значи, од едноставна причина, граѓанина сака да се исчисти својата нива, сака да се исчисти својата меѓа, сака да се исчисти депонијата, како што беше случајот од Ротино, затоа што пожарот почна од депонијата кај Запаре. Значи, сите овие пожари се намерно запалени, со единствена цел, ајде да кажем условно, да не се оптеретува физички во самото чисто. Значи, нема овде пожар, случаен пожар, од било кој причин. Сем пожарите кои се несуваат кај стамбените објекти. Деновиве пак ова локација беше чистена од ученици од медицинското училиште од Битола, предводени од нивната класна раководителка Марија Магдалена Петковска-Микаровска, а во акцијата се вклучија и други ученици од Битола, родители, членови на невладини и граѓански здруженија. Успешно помина еколошката акција Метиси со класне, то на втора шест од средното медицинско училиште. Така објавија на социјалната мрежа Facebook. Во акцијата учествуваа 60 битолчани на кои им пречи расфрленото ѓубре и сака чиста животна средина. А кој пали, односно зошто ни се случуваат вакви ситуации, денеска ги прашавме битолчани. Ама што мислиме, луѓето и палат нарочито тие пожарите поради огревот е поскапено, се види, земам некој един овакав за пари за огрев, дрвото. Дрва да земи. Иначе пожар сам не може да се запали. Баш и на ова време сега. Тоа е намерно подпален, не е некој од страна запален. Абе, намерно и палат е. Има такви луѓе кои намерно палат, се закоса народо не е сложен и му прат еден на друг зло кој трга маки селаните. Тој. Намерно е меќупе партиција. Намерно. Не е случајно. Само намерно не може ти некој да биде. Само од себе не се пали. Так. Само човечки фактор во прашање секогаш. Тој. Како да се подигне свеста кај граѓаните за да се заштити природното богатство? Тешко дека ќе делуваме од страна ние. Многу тешко. Не сум компетентен да одговорам, мислам дека е човечки фактор, пак невнимание културата на македонците. Мислам дека е тоа разлогот. Може да е и подметнат човечки фактор, најверојатно. Јас такам по моје, индивидуално, али откаде да знаеме, треба полиција некото. Чув овие шумарите да бидат почесто во тие краишта кај што претежно има повеќе пожари да бидат присутни. Тоа е. Ова е алармантна ситуација не само во Битола, него и на ниво на цела држава. Ова што се случува во последните месец дена во државата е каде се вала. Значи, не памтиме да во еден период, значи, да една единица на ниво на цела држава да има дневно од 5 до 10 интервенции. Мислам, тоа е стварно, со тоа што максимално ги исцрпува сите ресурси на единицата. И човечки, и материални, и крај крајва, и физички ресурси, затоа што самиот процес на гасење не е така едноставна работа. Значи, човек, екипите, зборувам глобално сега во случај во цела држава, се префрлуваат од пожар на пожар. И сето тоа произлегува на... Значи, ова се оставува се надам и мора. Значи, мора да се преземат по-ригорозни мерки од страна на државните институции. Значи, мора еднаш да се најде или да се најде сторителите. Мора еднаш да се казне со пример, за да утре да видиме свајно да ја преземат. Значи, вака како што почна ова анархија, веќе на самиот старт на годината, на пролета, јас тогава се прашува што ви очекувале во јули и август, кога температурите се 40 степени. Како и да е, тажна е сликата што во време кога сме загадени и кога има примери со кои се подигнува јавната свест и одговорноста за средината во која што живееме, има и такви кои како што велат не мрдаат со прст, а други па го уништуваат и тоа што е сработено.